Од ден на ден зимата се посилно си ги покажува своите заби, а додека таа го нагласува студот, најдобар избор е топол чај. Па секој втори ден, каже рече, може и секој ден. Убаво е, па за стари човеци не може без чај. Па кога има, кога нема, не пием, варшите понешу. Шо има дома? Да, секој се бајли. Секој пие онаков чај каков што сака, но наша препорака овој пат е Шолја кожовски чај. Редко го има, на висока надморска височина над 2000 метри. Има на планината Кожов. Само таму ли бираме? Повеќе јас така знам дека таму го има, таму го бирам, а на друго место не знам дека дали. Више не лично го бирам? Лично јас. По карпести предели, стрмнини. Тука не знам дали го знаат, а во нашиот крај тиквишијата го знаат. Кожовскиот чај е богат со етерични масла, провитамин А, витамин С, а ги содржи и минералите, магнезиум, бакар, железо, калиум и калциум. И доколку денес се одлучивте за овој тип на чај, треба да знаете дека ја смирува кашлицата. Исто така е добар за сите видови горно-респираторни инфекции. Треба да знаете дека предизвикува благо потење, со што можете да ја намалите телесната температура. Во прехранбената индустрија се користи како зачин, а исто така се користи и во индустријата за производство на пиво. Кожовскиот чај уште е познат и како ориген. Ова е билка која треба да биде составен дел на секоја домашна аптека, особено во зима.